Музиката – мојот живот. Нов циклус емисии од народната и забавната музика на првата програма на Македонската телевизија. Кога музиката е љубов и професија. Кога се живее со музиката и од музиката. Песни кои што одбележуваат една кариера, едно време и еден живот исполнет со македонска музика. Музиката – мојот живот со Сузана Спасовска. Здраво живо, домакини!